Добро вечер, почитувани гледачи. 1 ноември 2017 година, среда. Ова е официјалниот почеток на информативната програма на Ирис Телевизија. Останете со нас и проследете ги вестите. 23 советници во Советот на Обштина Штип денес ги добија уверенијата од страна на Обштинската изборна комисија. Советниците и од СДСМ и од ВМРО-ДПМН велат дека во наредниве 4 години ке работат во интерес на граѓаните. Инако Советот е составен од 8 жени и 15 мажи. 23-та советници во новиот совет на општина Штип денес кај официјално ги добија уверенијата за нивните 4 годишни мандати. Членовите председателката на ОИК Сенка Андреева на свечен начин им ги врачи уверенијата на 12-те советници од листата на СДСМ и коалиционите партнери и на 11-те советници од листата на ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери. Во него 8 се жени советнички, а останатите 15 се мажи. Носителот на советничката листа на СДСМ Ален Георгиев истакна дека како советничка група ќе ги подржуваат одлуките на новиот градоначелник, бидејќи за време на кампањата се ветија повеќе инфраструктурни и капитални објекти. Ние тука сме заинтересите на граѓаните. Без разлика дали ќе биде тоа од градоначелникот, дали од нас или некој друг, ние секогаш мораме да ги браниме интересите на граѓаните. На крајот на краиштата сме избрани од нив и да ги штитиме нивните интереси. Ние тоа го ветивме, сега сме советници, така да се оно што нив ги мачи ги тишти, тоа ќе биде наш приоритет. Ќе спуштиме граѓаните, редно е да нив ги прашаме што ги мачи и што е за нив приоритет и тие проблеми ќе ги решаваме. Вие сте носител на советничката листа на СДСМ, дали одлучивте да бидете председател на Советот на Обштина Штип? Јас бев носител на советничката листа, сега сум само советник. За таа одлука дополнително ќе ви информираме. Иван Јорданов, носител на советничката листа на ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери, истакна дека како советничка група ќе имаат одговорна улога во Штипскиот совет. Ние како советничка група, заедно со коалицијата за подобра Македонија, ќе бидеме конструктивни во однесењето на одлуките, се со цел да бидеме одговорни и да работиме во нивни интерес. А оно што сакам да го порачам е дека ќе ги подржиме сите добри одлуки кои што ќе значат подобрување на животот на граѓаните, но во исто време ќе бидеме гласноговорници за сите одлуки за кои што сметаме дека ќе бидат на штета на граѓаните. Така да сметам дека одговорноста е на наша страна и од денес понатаму ќе работиме во интерес на граѓаните како нивни представници, а не како политички представници. Председателката на Обштинската изборна комисија Сенка Андреева потенцираше дека за време на првиот, но и за вториот круг на локалните избори, членовите работеле нон-стоп со цел да има фер и демократски избори на избирачките места. Тоа беше една екипа точно така составена од жени, повеќе беа девојки, жени, кои го дадоа својот максимум, независно дали беше машка работа или женска. Се носеа кутии, се носеа паравани, се носеа кочани и ред други работи. Значи, сето тоа, благодарение на тимот, успешноста во една екипа, добивме еден, како да кажеме, на круна, добивме дека Обштинска изборна комисија, иако протече низ два круга, и беше доста напорна, тешка и попречувана, успешно ја извршивме докрај. Обштинската изборна комисија очекува по истекот на преговорите Државната изборна комисија да ги објави и конечните резултати за избор на градоначелник на Обштина Штип. Доколку нема преговори во тој случај до крајот на неделава се очекува Обштинската изборна комисија да го врачи уверението на новиот градоначелник на Обштина Штип Благој Бочварски. Дали политиката е интересна за лекарите или пак лекарите се интересни за политиката? Прашање на која телевизија Ирис побара одговор од новите советници. Без разлика на политичката обоеност, сите едногласни во нивниот одговор. Велат политиката е единствениот начин за да им се помогне на граѓаните. Кардиолог, анестезиолог, хирурзи, лекар по обшта медицина. Од денес седнаа на советничките столчиња. Во овој совет Штип доби 5 лекари, тројца од СДСМ и двајца од ВМРО-ДПМН. На листата и на двете политички партии, високо дури на второ место котираа лекарите. Од ВМРО-ДПМН доктор Ѓорги Велков, кој денес не беше расположен да зборува пред камера, а контра Велков, на листата на СДСМ беше доктор Сашко Николов. Денес телевизија Ири се потруди да побара одговор на прашањето, зошто политиката е интересна за лекарите, или пак лекарите се интересни за неа. Ние сме во контакт со народот, ги слушаме нивните потреби,
желби и дека не сме имуни на сето тоа, сакаме да им помогнеме, не дека политиката е атрактивна за нас како политика, ние имаме професија која е благородна и затоа мислам дека сите ние се активираме во политиката за да им помогнеме колку што можеме. Лекарите се атрактивни за политиката затоа што тие со својот авторитет, со својот углед, може да допринесат за решавање на голем број од проблемите што ги имаат луѓето и на тој начин се нафаќаат да се вклучат во политиката и да дадат свој придонес за неа. Ние искористуваме политиката. До сега живеевме овие 11 години во период каде политиката ги искористуваше граѓаните. Сега веќе е време да живееме во период каде што граѓаните ќе искористуваат политиката и политиката ќе биде во слуга и услуга на самите граѓани. Така да себе си се сметам дека ќе извадеме максимум од политиката. До сега Штип за градоначалник имаше лекар, а и предходниот Јочо Захариев беше од здравствената фела. И во минатиот состав имавме лекари, а од нивната фела беше и председателот на Советот, доктор Владко Миташев. На новиот Обштински совет им посакуваме успешна меѓусебна соработка, а секако соработка и со нас медиумите ќе имаат во наредниве 4 години. А поранешниот градоначалник на Обштина Штип Јочо Захариев денес го напушти градоначалничкиот кабинет, а во соопштението до јавноста се вели. Во изминативе 4 години му било чест со неговиот работен ангажман и посветеност баре малку да го подобри животот на граѓаните во нивните населби и села. Тоа што го ветив на почетокот на мандатот целосно го исполнив и Штип повеќе не е истиот град што го затекнав во 2013 година. Верувам дека не ве разочарав, а тоа што е сработено во градот останува за идните генерации. Општина Штип ја оставам целосно консолидирана, без долгови и сите проекти кои се завршени се платени. Се вели во писменото соопштение од поранешниот градоначалник Захариев. Тој забележува дека во овој миг на сметката на Општина Штип има 4 милиони 350 илјади денари. Општина Штип има побарувања по основ на комунали од околу 69 милиони денари или околу 1 милион и 119 илјади евра, додека тековните обврски на Обштината изнесуваат околу 6,6 милиони денари. Се вели во соопштението од сега веќе поранешниот градоначалник на Обштина Штип Јочо Захариев. На новиот градоначалник му посакуваме реализација и успех во својата програма за доброто на граѓаните, а на досегашниот градоначалник на Штип му благодариме за се што направи за Обштината во изминативе 4 години и секако успех и многу здравје во иднина нему и на неговото семејство. Продолжуваме сега со преостанатите актуелности. Загрижува содржината на извештајот на Светската организација за заштита на правата на децата. Некои деца доживуваат насилство во сите фази од детството и во сите околности, некои и на една годишна возраст. Децата се жртви на психичко, физичко и сексуално насилство. Загрижувачки се податоците од извештајот на УНИЦЕФ за кршење на нивните права. Околу 15 милиони аделосцентки на возраст од 15 до 19 години според овие податоци биле жртви на сексуално насилство. Само 1% побарале стручна помош. Во 90% од случаите, жртвите се изјаснили дека ги познавале сторителите од порано. Граѓанските здруженија против насилство и трговијата со луѓе лани евидентираа 5 случаи на злоупотреба на деца во Македонија. Поред статистиките од минатата година, значи 2016 година, во Македонија биле идентификувани 6 жртви на трговија со луѓе, од кои што сите се од женски пол. 5 се со цел сексуална експлоатација, а една е со цел принудна работа. Во однос на статистиката, најчесто возраста е некаде од 13 до 17, од 18 годишна возраст. Фрапантни се податоците од глобалниот извештај на УНИЦЕФ. Според нив, дори 3/4 од децата во светот на возраст помеѓу 2 и 4 години доживуваат психолошка агресија или физичко казнување од нивните старатели. Најмалку 6 од 10 едногодишни деца во 30 земји биле подложувани на насилна дисциплина.
Речи си една четвртина од едногодишните деца физички се протресувале како казна, речи си секое 10-то едногодишно дете добивало удари или шлаканици по лицето, главата или ушите. Според извештајот, секое четврто дете во светски рамки под 5 годишна возраст живее со мајка која е жртва на насилство од интимниот партнер. Наближе во 8 ноември, денот на ослободувањето на градот Подисарот, а со тоа предстојат и доделување на признанија на најуспешните. Утре ке се знае бројот на пристигнати предлози на објавениот конкурс на Општина Штип за доделување на највисокото општинско признание 8 ноември за оваа година, кое се доделува по повод денот на ослободувањето на градот. Од Општината велат дека има пристигнато пријави, но колку предлози пристигнале ке објават по истекот на рокот. Инако со одлуката на Советот на Обштината од 2009 година, признание се доделува секоја година, додека наградите 8 ноември на секој 5 години. Ова признание се доделува на физички и правни лица од Обштина Штип и Република Македонија како знак на општо признание за особени постигнувања и придонес во афирмацијата и развојот на градот во областите стопанство, наука, уметност, образование, култура, спорт, хуманост и така натаму. Минатата година највисоката општинска награда ја доби комуналното предпријатие ИСР, а признанието 8 ноември го доби Штипската библиотека Гоце Делчев, Службата за итна медицинска помош, Сеймак Фешн и Дуото Грација. Кои ќе бидат наградени годинава, останува да го почекаме 8 ноември. Пред спортот следи земјоделие, препорачена листа на земјоделски производи за успешна земјоделска приказна. Проектот за реонизација е од голема помош на земјоделците при изборот на култури и семења кои одговараат на климатските услови и почвата каде се наоѓа земјоделското стопанство. Ниви без рот, лоша година, неквалитетно семе под просечни приноси, непродуктивно земјоделско производство. Земјоделците повеќе нема да експериментираат и бројат изгубени реколти, туку ќе имаат на располагање точно утврдена листа на препорачани култури, кои ќе може да ги одгледуваат по реони. Ова го предвидува проектот за реонизација, со кој по реони ќе се знае која култура, сорта и семе најмногу успеваат во зависност од структурата на почвата и климатските услови. Потребата од вакво системско решение со цел да им се помогне на земјоделците, досега многу пати ја потенцира експертите. Неопходно ќе биде потребно да се изанализират сите податоци од атмосферски, педолошки и другите фактори кои што влијат на седбените структури. Се разбира тука свој придонес треба да има и преработувачката индустрија и пазарите пред се, да видиме каде ќе настапиме со тоа производство за да можеме со успех да организираме земјоделско производство кој што ќе може да биде продадено на пазар. Стратегијата мора да биде базирана на екзактни показатели. Без фундаментални истражувања, нито една стратегија не може да даде резултати, посочуваат експертите. Треба да се спроведат теренски истражувања, повторно ќе кажам, не од кабинети. За жал, најголемиот дел од стратегиите ги спроведуваат поединци или лица консултантски куќи кои што ангажираат стручни лица, без максимална вложеност на научните институции. Од тука нужно е промена и во пристапот на изработката на тие документи, за да конечно науката биде вклучена, не советодавните куќи да бидат вклучени во изработка на стратешки документи. Повторно, без фундаментално истражување, ниту една стратегија не може да биде да го даде својот резултат. Земјоделските производители досега и покрај педолошките анализи на почвата нема на располагање информации или одредени индикатори за тоа кои култури и сорти на семиња најдобро успеваат по реони каде произведуваат храна, иако тоа е еден од значајните фактори кои влијае на продуктивноста и квалитетот на производите. Листата со препорачани култури и сорти ќе биде поддржана со мерките за финансиска поддршка од државата. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски е именуван за копредседател на македонскиот дел на меѓувладината македонско-руска комисија за трговско-економска и научно-техничка соработка меѓу Република Македонија и Руската Федерација. Приоритет на меѓувладината македонско-руска комисија за трговско-економска и научно-техничка соработка ќе бидат секторите земјоделство, енергетика, индустрија, трговија, транспорт, образование, наука, култура, туризам и војно-техничка соработка. Целта на комисијата е унапредување на трговско-економската и научно-техничката соработка меѓу двете земји, информираат од Министерството за земјоделство.
Боксерските репрезентации на Македонија и на Србија се на заеднички подготовки во Штип за предстојниот настап на меѓународната боксерска ревија Златен гонг, што ќе се одржи во Скопје. Долгогодишното пријателство и одлица се работка на боксерските работници на Македонија и на Србија, комисара во Штип, каде што се одвиваат заеднички подготовки на двете репрезентации. Македонската селекција на ревијата на боксерските клубови Бергала и на Пинк Пантер во Штип се подготвува веќе една недела, а од денес во Штипом се приклучува и српските репрезентативци. Ваш коментар за престојот во Штип, како течат подготовките и колку боксери има заедно со вас? Хвала лепо на позив, хвала лепо на... Благодарам на повикото на Штипското гостопринство. Се чувствуваме доста пријатно. Имаме фантастични услови и одлична соработка со колегите од македонската репрезентација и се одвива според планот и програмата. Ми сме дошли да припреме со 6 боксери. Ние на подготовките дојдовме со 2 боксери, а ќе ни се придружат уште 2 за златниот гонг, кој ќе биде како и секогаш интересен турнир и добра контрола за нашите боксери. Секогаш сакав да дојдем во Македонија и како боксер дојдев на златниот гонг, така што големо задоволство е за мене во приятелската и братска Македонија со српската репрезентација, која се надевам дека ќе се покаже во најдобро светло и ќе понуди вистински бокс. И да ќе вам прикажете прави бокс. Дали се задоволни од условите? Штип е мал град, меѓутоа има 2 големи боксерски клуба, Баргала и Пинк Пантер. Има 2 ринга, што ќе рече дека ги задоволува сите критериуми и услови за тренинг. Штип е мал град по број стравника, а е велики град. Штип е мал град според бројот на жители, но е голем според боксот. Многу сум задоволен и среќен што имаме такви домакини. Воодушевени сме од пречекот кој е подобар од колку што очекувавме. Имаме одлична стручна соработка, од што сум многу задоволен. Се надали имамо одлична сарадња и стручну и у сему остало, така да кажам, ви веама задоволен. Сигурно до почетокот, до стартот на Златен гонг ќе биете во Штип. Како е состојбата? Дали имате добри спаринг партнери за вашите боксери? Се како треба, кажем, имаме одлични спаринг партнери, одлична соработка со вашите тренери. Спарингите се пријателски, се е добро организирано и функционира 100%. Штима 100%. Македонската репрезентација сериозно се подготвува за Златен гонг, но и за неколку други меѓународни ревии. За престојниот турнир Златен гонг кој беа предвидени предготовките и кои се веќе остваруваат, кои отпочнаат 23-ти овој месец, ќе траат се до стартот на Златниот гонг. Сметам дека боксерите на македонската боксерска репрезентација и забраниците, од кои беа предвидени 5 од оправдани и неоправдани причини, сега на списокот се само 6 боксера, кои треба да ги бранат боите на Македонија на престојниот турнир. Ние сега сме пред еден тест турнир, т.е. Адем Јашари во Приштина, кој престои од 3 до 5, така да таму ќе ги видиме сите оние работи кои сме ги барале и работи кои треба да ги анулираме, оние грешки и нешто што треба да надоќнадиме, така да мислам дека ќе го дочекаме Златниот гонг успешно. Тука веќе како една помош дојде и репрезентацијата на Србија во еден силен состав. Морам да кажам дека се работи за стварно силна репрезентација која минатата година на Златниот гонг доминираше и имаше негде на околу 5 финалисти, кои од тие 5 финалисти 4 беа и победници на Златниот гонг и однесува некои трофеи, така да ќе имаме можности во самата работа, односно план и програмата, да имаме и заеднички спаринзи, да размениме мислења и така. Дали некој од штипските боксери ќе настапи во состав на македонска репрезентација на Златниот гонг? Па моментално штипските боксери е боксерот Осман Демиров на подготовки, меѓутоа се уште е знак прашање дали ќе настапи на Златниот гонг, бидејќи се работи по него, има една голема пауза, има вишок на килограми. Ако се среде со килограмите, мислам дека ќе настапи на Златниот гонг. Ова одлична соработка со Боксерската федерација на Србија, значи ли тоа дека наши боксери ќе се појават и на Златната рукавица во Белград? Па, значи, по планот и програмата на Боксерската федерација на Република Македонија се зацртани 3 главни турнира до крајот на годината, и тоа е турнирот
Адем Јашар еден, Златниот гонг и меч на шампиона, односно Златната ракавица во Белград. Со тоа и ги завршуваме сите активности со селенорската репрезентација, а да напоменеме дека е тука и последниот турнир во јуниорска и кадетска конкуренција, турнирот Јордан Јалков, кој е организатор по Штетскиот клуб Pink Panther од Штип. Боксерската манифестација Златен гонг во светлавата традиција и ќе се одржи по 47 пат во периодот од 9 до 12 ноември во Скопје. Ето, почитувани гледачи, одбегот заокружуваме ова издание на информативната програма на Игрес Телевизија. Благодарност за вниманието. Имајте пријатна вечер.